Во време кога сите ние поединечно се справуваме со пандемијата, надежта е клучен концепт преку која започнува секоја промена во општеството и во сите општествени норми. Нашата одговорност во овој случај е само победа над колективниот страв, бидејќи секоја промена започнува од секој од нас. Трпеливи сме. Не е доволно да се потисне во себе си. Доволно е да се потисне далечното време во кое имало несреќи. И кога ги заморуваме со непотребни нешта оние што ги сакаме, само за да се припиеме до нивната воздишка. И кога им велиме дека имаат примамлива смеа, излезена од празните полиња на крстозборите. Трпеливи сме. И кога со необично возвишена воздишка ги цртаме нивните движења во тишината на времето. И кога ги пакуваме како токушто напишано писмо низ биените страници на животот. Трпеливи сме. Кога мислиме дека сме доволно комични, како нацртано глуварче со стуткана монета во раката, за незабележливо да почнеме да го гравираме нивното име врз нашето отсуство. Не е доволно да се потисне во себе си. Доволно е да се потисне далечното време во кое што имало несреќи. Благодарам.